Македонскиот фолклорен амбасадор, танец кој повеќе од 70 години е символ на македонската култура и уметност. Седум децении подвижен музеј на нашата духовна култура насекаде низ светот. На 24 јуни танец со свој вокално-инструментален концерт кој треба да се одржи на Каменичкиот градски плоштад. Дознаваме повеќе од веде директорот на Културно-информативниот центар Романса Горан Огнановски за што конкретно станува збор. Друг исто концерт кој сакаме да го најавиме во текот на јуни месец е за 24 јуни, концерт на танец. Значи, овие двата концерта што сега ги најавуваме, сакам да напоменам дека се уште од ланската година како предвидени и планирани за оваа година, и не само овие два, имаме уште многу, многу други театарски претстави и детски претстави кои, нели, во текот на 2020 година ги подготвувавме, соработувавме за да се реализираат во тековната 2021 година, нели, со тогашно напомена и надеж дека ќе паднат самите мерки и короната ќе стивне малку. Значи, на 24 јуни со голема радост сакам да најавам, значи, нашиот ансамбл Танец ќе гостува во Македонска каменица на еден целовечерен концерт на вокално-инструментална музика, што мислам дека за нашите граѓани ќе биде еден добар повод да излегат малку, да се дружат, а и сепак мора да признаеме, Танец да дојде во еден град како што е Каменица не е секојдневна појава. Илјадници концерти, антологиски, кореографски поставки, небројни успеси, милионски аудиториуми и бројни награди, Танец ја освојува публиката каде и да настапи, ја освојува со својата професионалност, висок уметнички впечаток, органската убавина на нашето наследство. За квалитетот и уметничката вредност на ансамблот Танец говорат многуте громогласни аплаузи од публиката, сите позитивни одгласи од критиката и големиот број стручни и општествени награди, дипломи и признанија.